Гледач на телевизија Стар во рубриката имали смисла реагира на се позачестените кражби во маркетите, односно на закачените кеси и турби кои граѓаните ги оставаат на означените места пред да влезат во маркетот. На мене во трговскиот центар ми снемува, јас сум шекераш, апараче земаа го, питувам ги тие кој беа, шо беа, а закачено тамо беше, никому нич. После друг пат одам, гледам ни други уф, муф, унуот, нема и ги работите што ги унесуваат внатре во самопослагот објекто.